Познати се сите екипи кои што ќе бидат дел од второлигашкиот бараж, односно ќе играат бараж за влез од Трета во Втора македонска фудбалска лига. Последниот патник кој што го добивме е шампионот на Трета лига Исток. На едно коло до крајот, екипата на Победа Валандово го обезбеди шампионскиот пехар и ќе игра бараж за влез во Втора лига. Покрај екипата на Победа од Валандово, шампиони во Трета лига се екипите на Камење како шампион на Трета лига Запад, Влазними во регионот на Југозапад, Борец е шампион во Трета лига Југ, додека пак на северот шампион е тимот на Еуромилк од Горно Лисиче. Покрај овие пет екипи кои што се шампиони во Трета лига и ќе се борат за промоција во Втора лига како второлигаши, ќе се борат за опстанок екипите на Кожув, Тетекс и Каменица САСА. Она што е важно да се спомне е тоа дека второлигашите меѓусебно нема да се погодат. Тоа значи дека ќе бидат формирани четири натпреварувачки парови, од кои три ќе бидат второлигаши против третолигаши, а еден натпреварувачки пар ќе биде третолигаш против третолигаш. Преку ждреб во Фудбалската федерација на Македонија ќе бидат одредени двојките кои што ќе игра на неутрален терен.